Господи, Господи, погледни од небото и види, и посети го во Твој лоз и утврди го, што го насади Твојата десница. Помилуј нас. Чуј го, Боже, гласот мој, кога Ти се молам. Премудрост. Од второто послание на светиот апостол Павле до Тимотеј, до Тимотеј, подсилувај се во благодата што ти е дадена од Христа Исуса. И се што си чул од мене, пред многу сведоци предај го на верни луѓе, кои се способни и други да научат. Па така поднесувај страдања како добар војник на Исуса Христа. Остинијете војник не се следува во светски работи, за да му угоди на својот началник. Ако пак некој војува, сепак не се добива, бидејќи не се борам според правилата. Земјоделецот што се труди, прв треба да вкуси од плодот. Раздели што ти зборува, а Господ нека ти даде разумоте. Помни го Господе Исусе Христа од грободавието, кој воскресна од мртвите, онака како што ви го поведа. Поради кој страдам дури во окови, како злочинец, но Словото Божјо не се врзува. Затоа се трпал заради избраните, а и ќе да добие спасение во Христа Исуса. Со вечна слава. Мир на тебе што ги читаше. Алелуја, алелуја, алелуја. Благослови го Владико, благовестителот на светиот апостол и евангелист Јован. Бог по молитвите на светиот славен секолен апостол евангелист Јован, да ти даде збор да благовестуваш со голема сила за исполнување на евангелието на својот возлюбен син Господ наш Исус. И се чита од светото евангелие според Јована. Слава тебе, Господи, слава тебе. Да внимаваме. Им рече Господ на своите ученици, ова заповед ви ја давам, да се љубите еден со друг. Ако светот ве мрази, знајте дека мене светот уште пред вас ме замрази. Да бевте од овој свет, тогаш светот ќе го љубеше своето, но бидејќи не сте од светот, туку јас ве избрав од светот, затоа светот и ве мрази. Помнете ги зборовите што ви ги реков јас, ниеден слуга не е поголем од својот Господар. Ако мене ме гонеа и вас ќе ве гонат, ако моите зборови ги запазеа и вашите ќе ги запазат. Ама сето ова ќе ви го направат заради моето име, оти не го знаат оној кој што ме испрати. Да не бев дошол и да не бев им зборувал, грев немаше да имат, но сега тие немат изговор за својот грев. Кој што ме мрази мене, го мрази и мојот Отец. Ако не бев направил меѓу нив дела, какви што никој друг не направил, грев немаше да имат, а сега и видоа и ме замразија мене и мојот Отец. Ама нека се
исполни словото напишано во нивниот закон, нека не замрази ја за ништо. А кога ќе дојде утешителот, кога ќе ви го испратам јас од Отецот, Духот на вистината, кој што изрекува од Отецот, он ќе сведочи за мене. А и вие ќе сведочите, бидејќи од почетокот сте со мене. Ова ви го кажав, за да не се соблазните, ќе ве истеруваат од синагогите. Но ќе настапи време, кога секој што ќе ве убие, ќе мисли дека на Бога му принесува служба. Мир на тебе што благовестеше. Слава тебе, Господ. И Христолюбив православен народ наш, а го спомне Господ Бог во своето царство, постојано сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Архиерейството Твое, да го спомне Господ Бог во своето царство, постојано сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Блаженейшиот Отец и Господи наш Стефан, архиепископ Охридски, Македонски и на Јустинијана прва, сиот свештенички, свештено-монашки, ѓаковски чин, да го спомне Господ Бог во своето царство, постојано сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Архиерейството Твое, да го спомене Господ Бог во своето царство, постојано сега и секогаш и во вечни векови. Амин. И тоите, приложниците, дарителите, пеачите во овој свет храм, да ги спомне Господ Бог во своето царство, постојано сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Вас и сите православни христијани, да ве спомне Господ Бог во своето царство, постојано сега и секогаш и во вечни векови. Апостоли, преподобните богоносни отци наши, светите рамноапостолни Кирил и Методи, се словенските просветители, нивните свети ученици, Климент и Наум, Охридските чудотворци, Сава Гораси Ангелари, Светел Иларион Мегленски, преподобните богоносни отци наши, Прохорчински, Јован Рилски, Јосим Осоговски, Гаврил Лесновски, сите македонски светители, светиот Отец наш Јован Златус, архиепископот Цариградски, светите праведни богоци Јоаким и Јана, обновувањето на храмот на Свети Ѓорѓи Победоносец и Свети Алимпичи, спомен денес го празнуваме и сите свети, да не помилува и спаси како добар и човеколюбен.